Најтрофејниот македонски фудбалски клуб Вардар е есенски шампион во Првата лига без пораз. Стратегот Гоце Седловски е презадоволен од тоа како Вардар изгледаше во есенскиот дел и од постигнатите резултати. Седловски вели дека секој противник кога игра против Вардар е на највисоко ниво. Вардар има фудбалери кои можат да се носат со тој притисок. За пролетниот дел, Седловски смета дека тимот го очекува многу работа за да стигне до шампионската титула. Можам да кажам дека сум презадоволен од тоа што Вардар како тим го одигра во есенскиот дел од шампионатот. Од секој аспект, видовте и самите со каков притисок се соочува тимот. Едноставно, сите од Вардар го очекува најдоброто, а тоа не е лесно да се постигне. Затоа сум горд на овие момци, што без пораз ја одработија задачата на најдобар можен начин. Не е лесно да го носиш дресот на Вардар. Секој противник е на највисоко ниво кога игра против Вардар. Тоа се потврдува од меч во меч. Едноставно тоа е така. Навикнати сме на тоа. Така е и создавана оваа екипа. Од момците кои што очигледно можат да се носат со тој притисок, им честитам за тоа. Токму така. Не очекува уште многу работа, многу труд, многу напор за да се стигне до посакуваната цел. Ништо не е готово, напротив, напор не чека уште потежок пат кон тоа што се стремиме да го оствариме. Успесите кога е во прашање Вардар се неминовност, сами по себе се наметнуваат, а само најсилните, најхрабрите се способни да ги остварат. Затоа сум особено горд на сите кои во моментов се дел од овој колектив, рече Седловски. Пролетниот дел од Првата лига тимот на Вардар го отвора против Работнички.